Добар ден. Мојата визија за Скопје е град што функционира транспарентно, ефикасно и современо. Град што им служи на граѓаните. Концептот Скопје без хартија, значи дигитален град во кој секој административен процес е брз, достапен и видлив. Во нашиот план, дигитализацијата на јавните услуги создава целосна отвореност на градската администрација. Преку алатката Отворен буџет, граѓаните имаат постојан увид во трошењето и распределбата на јавните средства. Електронските јавни набавки обезбедуваат транспарентност и одговорност во секоја постапка. Проектот Paperless City 2029 опфаќа единствена дигитална платформа што ги поврзува сите градски услуги, пристап до документи, плаќање, информации за граѓаните и бизнисите на едно место. Развиена е мобилна апликација преку која граѓаните и туристите добиваат информации за јавен превоз, настани и услуги во реално време. Дигитализацијата во образованието и културата создава нови можности за младите и за зачувување на нашето културно наследство. Со проектите Е-Скопје и Смарт Скопје 2 се воведуваат системи за паметно паркирање, управување со отпад, вода и јавна инфраструктура. Интегрираните интелигентни сензори овозможуваат следење на квалитетот на воздухот, бучавата и временските услови за побезбедна и поодржлива животна средина. Ова не е само технолошка трансформација, туку визија за град што мисли за луѓето. Скопје станува паметен град што користи податоци, аналитика и вештачка интелигенција за подобро планирање и управување. Дигитализацијата е наш пат кон фер, отворен и паметен град, Скопје за сите граѓани. Ви благодарам.